го крше радиото, материјалната штета е, не можам да ја проценам, но она што мене ме секира е тоа што колегата кој влегувал бил маван со тврди предмети. И сакам да ги замолам вашите колеги, извинете што мозга, да внимаваат што пишуваат. Затоа што Еса Дракич и семејството Дракич имаат многу пријатели. Многу, верувате, многу пријатели, што јас не можам да гарантирам како ќе реагират кога ќе сретнат некој од нив што пишуваат вакви неболози.